Ja sam Siniša Stanković, urednik na Civil Media. Redakcijata koja je sastaven del na Civil Centar za sloboda, koji pak kako organizator na inicijativata Socijalna pravda Сега вечерва trebaše da održi nastan, jedan del od karvanot Socijalna pravda Сега vo Битола na jedna lokacija vo Битола. За жал, до тоа не дојде од неколку причини. Првата беше усменото одбивање од локалната власт да ни издаде дозвола за поставување урбана опрема на локацијата кај споменикот Стив Наумов, значи на Широк Сокак, иако таа урбана опрема се состоеше од една маса, еден проектор и еден лаптоп и нормално видеобим. На второто барање кое го упативме до локалната власт во Битола, а како што е ред ги ја известивме и го известивме Министерството за внатрешни работи, од каде добивме одговор дека нема никаков безбедносен проблем да го одржиме вечерашниот настан. За жал добивме и писмено одбивање со подпис на градоначалникот Талецки дека не може да ни биде издадена ниту втората локација пред галеријата на Ататурк кај фонтаната, поради тоа што и на едната и на другата имало подготовки за фестивалот Битфест. Со мала проверка заклучивме дека фестивалот ќе се одржува дури после 25 јуни, дека тоа и самите сите го регистриравте, дека нам ниту на едната, ниту на другата локација нема никакви подготовки. И сега, што е причината за ваквиот однос на локалната власт во Битола кон иницијативата Социјална правда Сега и особено кон цивил кој за 15 години никогаш не бил за ниједен негов настан одбиен од ниједна власт, од било каква идеолошка проминиенција, да одржи средба со граѓаните. Ова вечерва требаше да биде представување на тоа што новинарите на Цивил Медија го правеа минатиот месец на Широк Сокак, ширум Битола. Тоа беа снимени разговори со битолченки и битолчани на тема социјална правда. Имаше приказни за вработените во странската директна инвестиција, имаше сведочења на добитници на социјална помош, имаше разговори од битолчани и луѓе кои гравитираат кон Битола. Е сега, ако тоа нивните сведоштва го плашат битолскиот градоначелник до толку да не ни дозволи да покажеме што битолчани мислат за него, ја не знам како тој човек излагал до сега на избори и како му е толку страфо тоа што мислат неговите сограѓани кои го гласаат. Дали тој човек како политичар мисли утре пак да се соочи со волјата на граѓаните ако му е до толку страф или срам од тоа што го правел, особено заради тоа што морам лично кажам дека и лично него и него напаѓа нешто посебно граѓаните зборува за наискрено за тоа каква е социјалната правда во Битола, социјалната положба и како живеат во Битола. Оваков однос ми е потполно нејасен. Ние немавме намера да држиме партиски митинг, ние сме невладина организација, ние сме прединација новинари. Сакавме како проектната алатка стрит медија, улични медиуми, да ги емитуваме нашите вести во живо и на тие вести во живо да покажеме дека постои поинаква Македонија од онаа на државните медиуми, дека постои поинаква Македонија од скапоплатените реклами од наш џеп, кои одат и на строго контролираните државни медиуми и за жал и во светот за милиони долари не представуваат во едно виртуелно светло.